Почитувани, добар ден. Парламентарните избори се закажани за 8 мај, а на 28 јануари 2024 Ковачевски треба да даде оставка. Уште 2 месеци остануваат до распуштање на македонскиот парламент. Прилеп во актуелниот состав има тројца пратеници. Деновиве со секој од нив планирани се интервјуа за нивниот придонес во работата на Собранието, колку се задоволни од работата на ова највисоко законодавно тело, кои се нивните забелешки, видувања и ставови. Денеска во нашето студио разговараме со Петар Ристевски, прилепчанец, пратеник од ВМРО ДПМН, член на повеќе собраниски комисии. Добар ден. Добар ден, добре ве најдов и благодарам на поканата. Поздрав до сите ваши слушатели и гледачи. Јас на почетокот само да напоменам дека сите оние кои што сакаат да се вклучат во разговорот со Петар Ристевски можат слободно да не контактираат на телефонскиот број 075 235 665 или пак да пуштат порака во коментар или порака на Facebook. Доколку не следите, значи можете во моментов да не следите и на Facebook, но исто така и на дигиталната платформа, како и преку 96,8 FM. Разговорот го започнуваме со актуелни теми поврзани со Прилеп, во кои вие како пратеник активно учествувавте низ работата на комисиите и во работата на парламентот. Она што е најактуелно во моментов е секако откупот на тутунот, откуп на тутун од актуелната реколта, од која што директно или индиректно зависат околу 30.000 семејства во државата. Тутунарите го бойкотираат откупот, бараат одредени измени во делот на регулација на цените, бараат повисоки цени. Има два предлога, според кои што сакаат да преговараат со компаниите за зголемување на цените или за двојно зголемување на цените, но исто така имаат и предлог за тутунскиот комбинат Прилеп да интервенира со интервентен откуп. Факт е дека требаат легислативни измени во законот за тутун, каде што тутунарите би имале рамноправна улога при договарањето на цените. Кој е вашиот став, бидејќи вие учествувате и во работата на Комисијата за земјоделство, но исто така сте во тек со се она што се случува околу тутунопроизводството како прилепчанец, но и како пратеник? Пред се како прилепчанец и пратеник од изборната единица 4 и односно од Прилепскиот регион, каде што најмногу се одгледува оваа земјоделска култура, имам пред се обврска кон луѓето кои го дале својот глас за мене на листата на кандидати за пратеници во 2020 година од ВМРО ДПМН. Повторно жалам што ни се случува проблем со откупот на тутунот, но ние уште во 2017 година како политичка партија критикувавме, зборувавме, го кренавме гласот, бидејќи со доаѓањето на Социјалдемократскиот сојуз на власт направи огромна штета врз тутунопроизводството, со тоа што го укина постоечкиот, тогашниот закон за тутун и производи од тутун и донесе нов закон со кој се дозволува увоз на ситнолицен тутун на територијата на Република Македонија, што претходно беше забрането. И видовме дека и другите измени во тој штетен закон, кој го донеса во парламентот, претениците на власта, на Социјалдемократскиот сојуз, како по правило, секоја година или преку една година од тогаш па наваму, иако се интервенира во откупната цена на неколку пати, прави проблеми во откупот на тутун. Се ветуваше во кога оваа власт беше опозиција, тогашниот лидер на опозицијата, на тогашната опозиција Зоран Заев му ветуваше ваше само да произведете и да си немате понатаму гаѓе, државата ќе го заштити производството на сите земјоделски култури, ветуваше заштитени цени, ветуваше регулиран откуп, ветуваше извоз, регулиран извоз на земјоделските производи во целост, но видовме дека од тогаш па наваму се појавија многу поголеми проблеми од претходно
воопшто во земјоделството, но посебно во тутунопроизводството. Исто така тука би го спомнал исто и сточарството, каде што имаме веќе уништен добиточен фонд во државата. Сето е тоа на лошите аграрни политики на оваа власт. Но да се вратам на тутунопроизводството. Ние во времето кога ВМРО ДПМН беше на власт, донесе еден закон за субвенционирање со цел поттикнување на тутунопроизводството. И во тој период тоа субвенционирање на тутунопроизводството даде резултати, бидејќи стасавме до количини од 32-33 милиони килограми некаде во 2013 година. После тоа, како по дефолт, си зеде правец добрите политики во аграрот, во тутунопроизводството, добро насочените средства за помош на земјоделците и се стимулираше тутунопроизводството и се држеше на една количина од приноси некаде од 26, 27 па се до 30 милиони килограми, се до овие неколку години, откако настана хаос во откупот, откупните цени, наместо регулиран откуп да имаме како претходно, ни се случува хаотичен откуп. И сега стасавме и покрај тоа што и социјалдемократскиот сојуз од популистички намери, со популистички цели, ги зголеми субвенциите за 10 денари, односно по класи, од 60 денари за сите класи, подеднакво, воведе градационо 80 денари за прва класа, 70 за втора, 30 за трета, 60 денари за трета класа. Но што лошите политики го зедоја данокот. Не е тука само субвенцијата. Тука е поддршката на земјоделците. Тука е инфлацијата која ја имаме. Цената на енергенсите, цената на нафтените деривати. Сето тоа мора да се прати. Тоа државата не го прати и не му дава поддршка и не му дава сигурност на тутунопроизводителот и покрај субвенционирањето сега на тутунопроизводството, ние дојдовме во ситуација на пола да се донесе производството на тутун. Од 26-27 милиони килограми кои се произведуваја и кои се договорени со тутунооткупувачите, ние денес зборуваме за приноси на тутун од 12, 13, еви 14 милиони килограми можеби ќе бидат. Значи тука одма државата, Министерството за земјоделие, министерот треба одма да реагира и да се види дека имаме навистина голем проблем. И покрај интервенцијата на државата со субвенции, ние значи имаме огромен проблем што за пола ни се намалува производството. И како тука ќе разговараме за зголемување на приноси, за подобрување на производството, односно подобрување на приносите од тутун, секако тоа и носи пари. Секако оваа година и државата ќе заработи помалце средства, бидејќи количините се за скоро повеќе од пола намалени. И од тука иди проблемот. Сега да дојдеме до делот на откупот. Во времето на ВМРО ДПМН се воведе и онај предвремен ран откуп кој почнуваше од 15 ноември. Законскиот датум, рок за откуп на тутун е 15 декември. Знаеме дека луѓето дел од нив во текот на производството можеби се задолжиле, зеле кредити, се заборчиле, му требаат порано пари да се спремат за зима, зимници, огрев, дрва, домајчинството имаат трошоци, некој сакаја порано, барање беше на земјоделците, сакаат и порано да ја наплатат својата мака, својот труд и беше воведен тој ран откуп. Тоа сега гледате дека не функционира. Неколку години наназад, тоа, иако е законски, не функционира. Сега, денес не 21 декември, законски од рок за откуп на тутунот е 15 декември, значи 7 дена
откако требало редовниот откуп да започне, самите во поставувањето на прашање кажавте дека откуп на тутун нема. Дали откупувачите тактизираат, дали тутунопроизводителите не сакаат за ефтини пари да го дадат својот труд, бидејќи власта се вади дека во ланска година ги зголемила цените, откупните цени, да, но од лани до годинава имаме страшно променета ситуација. Интересно е што се имаме инфлација. Истите цени се од минатата година. Значи да, апсолутно нема зголемување. Тоа ќе правам паралела. А од лани до годинава имавме 20% инфлација скоро цела година генерално. Ќе завршиме годината со некаде двоцифрена, околу 10% на инфлација. Но имаме тука инфлација на продуктите за храна од повеќе од 40%. Нафтените деривати од пред неколку години се зголемени за 100%. Некаде од 43, 45, 6, 8 денари кога беа во изминатите години, денес нафтените деривати се преку 80, 90 денари. И да напоменеме дека зелена нафта нема за тутунарите. И уште едно ветување кое јас ги нарекувам дел од тие шарени лаги со кои ова власт дојде на власт во Република Македонија. Но сакам да кажам дека државата кога има проблем со откупот, има обврска да реагира. Има обврска да го регулира откупот на тутун, да биде да не биде проблематичен и хаотичен како што е сега. Една одговорна власт не смее да си дозволи да отпочне откупот на тутун, а да нема дефинирано откупна цена. Требаше да му кажи, да излезе министерот во неколку наврати, ги избираше и откупувачите и дел од тутунските здруженија, но таму на тие средби договор не видовме дека има. И секако еден одговорен министер, одговорна влада, мораше да излезе заедно со откупувачите и да му кажи на тутунопроизводителите по која цена ќе треба да го предадат својот род оваа година. И сега се ставени луѓето во неизвестност. Гледаме, излезе по медиумите, не знам колку е точна таа вест, некој анекс на договори, некој од откупните фирми му нудат дека доколку сега го предадат по одредена цена тутунот, па ако се зголемела цената во истата таа откупна фирма, понатаму ќе можело дополнително да му се надополни разликата, што мислам не е одговорно спрема 120-130 илјади тутунопроизводители во државата, што не е бројка за занемарување, не е одговорно да се остават така на милост и немилост, да не знаат по која цена, како и што би го предале родот од кој живеат, од кој екзистираат. И тука сега треба државата, власта да изигра клучната улога. Во овој момент, за се друго, според мене, е касно, освен како власт, како држава, имаат можност да интервенираат на пазарот на откуп на тутун преку единствено тутунскиот комбинат Прилеп, каде што државата е најголем доверител. Ако сакаат да му помогнат на тутунопроизводителите, еве упатувам апел и до премиерот, до министерот за земјоделие, но и кон тутунопроизводителите да направат дополнителен притисок врз власта, дека во овој момент решението е тутунски комбинат Прилеп да понуди повисоки цени. За да може да биде предводник во... За да може, како државна фирма со државен капитал, тука да интервенира државата, за да може понатаму да во таква пазарна економија, нормално е дека ќе мора и другите откупувачи да го следат примерот на тутунски комбинат Прилеп. Бидејќи во моментов, како што рековме, се работи за производени количини на тутун 13-14 милиони килограми. Ако тутунски комбинат Прилеп на пазарот договорил да откупи 3 милиони килограми или дополнително државата му обезбеди средства за тутунски комбинат да го зголеми откупот на тутун, а при тоа и да ја зголеми откупната цена, бидејќи има обврска кон тутунопроизводителите, како што реков, како држава, да го регулира пазарот, кога ќе настанат ваков
дисбаланс, диспропорција во производната и откупната цена. Бидејќи во моментов имаме скоро изедначеност на производната и откупната цена. Што значи тоа? Ако еден производител на тутун го чини производството на килограм тутун околу 270-280 денари, а му го откупите за 300 денари, зборуваме сега тука само за прва класа, пониските класи значи се со пониска цена, значи дел можат да дојдат и во загуба ако сиот не се откупи во прва класа. Инвестицијата и маката и трудот воопшто нема да му се врати и фактички ќе биде оваа годинешна реколта во ветар. Ништо нема луѓето да заработат. Во прилеп постои кај тутунопроизводителите, јас што сум го слушал додека садевме тутун како семејство и баба ми, старите што кажувале, постарите тутунопроизводители, цената на килограм тутун секогаш се поистоветувала, одела еднакво со цената на килограм биено сирење. Ова како едно народски, но едно непишано правило кај тутунопроизводителите, односно посебно во Прилепскиот регион. Што имаме сега? Цената на тутун од прва класа 300 денари, цена на биено сирење 600 денари. И кај е тука математиката на тутунопроизводителите? Еве упатувам еден апел да истраат, да издржат, имаат поддршка од политичките партии, еве од ВМРО ДПМН, јас како представник на ВМРО ДПМН е член пратеник во Македонското собрание, му даваме поддршка и застануваме во поддршка на тутунопроизводителите, не само кога ќе дојдеме на власт после наредниве избори кои се закажани за 8 мај, туку и сега, доколку сакаат да организираат било какви протести, преговори со власта, преговори со Министерството за земјоделие, ние во нашите редови имаме навистина луѓе кои навистина ја познаваат оваа проблематика и можат во многу да помогнат. Ние во многу наврати во собранието нудевме законски решенија кои за жал оваа власт ги одбиваше на ангро и без да ги разгледа. Тука можам самиот се гордеам како пратеник од пратеничка група која направи и јас како кој доаѓам од Прилеп, од 4-та изборна единица, кој направи да се зборува можеби најмногу досега од собраниската говорница за проблемите во тутунопроизводството, но не само на зборови. Тука си можам слободно да си земам заслуга околу носењето на тој ковид пакет од 5 милиони евра пред некоја година за поддршка на тутунопроизводителите, исто кога имаше проблем околу откупот и откупната цена, околу донесувањето на интервентен фонд кој беше амандман на пратеничката група членови на Комисијата за земјоделство, каде што баравме за почеток 10 милиони евра како интервентен фонд, токму за вакви да се користи во услови кога е нарушена регулацијата на откупот на тутунот. Кога ќе имаме дисбаланс помеѓу откупна и производствена цена, но и во моменти кога би имало, не знам, временски непогоди и слично, за да можат да бидат баш од ваков фонд обештетени тутунопроизводителите. Значи, првата година успеавме некаде 4 милиони евра, се договоривме со власта да биде формиран тој фонд и 4 милиони евра да влезат во него, сега се 10 милиони евра. И барем доколку може и од тој интервентен фонд да се интервенира во моментите кога навистина има голем проблем во откупувањето на тутун и проблеми со откупните цени. Тука морам да ве прекинам, бидејќи еве од позиција на политика ВМРО ДПМН е партија која што е препознатлива по земјоделските политики, што ги водеше и неслучајно беа викани ВМРО ДПМН како земјоделска влада. Бидејќи се грижеа за земјоделците, имаше ред од законите кои што навистина требаше одредени измени, но кога станува за законот за тутун, кога станува збор за законот за тутун, уште кога ВМРО ДПМН беше на власт, имаше иницијатива од страна на тогашниот сојуз на тутунски здруженија во делот на договарањето на цените да не се ставаат тутунарите во подредена состојба. Што значи тоа? Тоа значи доколку се постигне договор за цената, одобрение да дадат и тутунарите. Но тоа не се случи. Законот за тутун
во моментов, каков што е и каков што бил од годините, овозможува откупувачите сами да ги регулираат цените. Тоа е проблем кој што еве годинава ескалира. И доправа ќе имаа проблем. Дали во вашата партија се разговара околу оваа тема и дали е на повидок некаква измена што ќе овозможи земјоделецот, тутунарот да биде на иста позиција како што се и откупувачите. Кога има пазарни услови, тогаш кога се договара за цена, треба да има некаков договор, а не да има подредена положба. Гордана, не само да се разговарало, ние имавме, како што ви кажав, предлог законско решение на кое јас и мојата колешка Лашковска, кој исто дојде од Прилеп, сме подпишани на тој предлог законско решение, каде што го баравме во делот од барањата и ова што го кажувате вие. Не може производителите, носителите на дејноста да не бидат вклучени во договарањето на откупот и откупната цена. И да не одлучуваат. Не може тука да се прави сметка без крчмар. Точно. Тука имаме три чинители. Први се произведувачите, тутунопроизводителите, бидејќи што понатаму ќе правиме муабет ако нема тутун, ако нема од каде да се откупи, ако не го И тоа произведат. ќе се случи в година, Втори, ако годинава не се реши Не проблем. помалку важни, исто така, секако дека се откупувачите, откупните фирми и владата, Министерството за земјоделство, кое треба да има Да контрола пресече. врз целиот тој процес. Овде производителите се оставени на милост и немилост како ќе се договорат само двајцата партнери. Владата и откупувачите. Но штом се исклучени главните играчи, тутунопроизводителите, тука одма се отвара простор за сомнеж, за нечести намери. Дали тука има договор помеѓу откупувачите и власта. Не зборувам само за оваа година. Тоа ќе се случува, тој сомнеж секогаш кога ќе настанат проблеми како оваа година во со производството на тутун и со откупот на тутун. И затоа тоа мора така да се регулира. Мора во тој процес да бидат рамноправно вклучени тројцата партнери. Тутунопроизводителите, откупувачите и државата. Не може сега државниот инспекторат да излезе на терен, да не види што се случува, бидејќи законски откупот мора да течи, а откуп нема. Гледаме, јас комуницирам со многу тутунопроизводители. Прашањето е тука, дали тутунскиот комбинат има капацитет за да направи интервентен откуп? Според вас? Видете, не интервентен откуп, туку да ја зголеми откупната цена. Тоа би било, да. На некој начин тоа. Тутунскиот комбинат мора да го направи не сам. Тука треба да интервенира државата. Јасно. А државата секако дека има ресурси за да може да регулира за откуп на 3 милиони килограми, за да ја зголеми цената за евро 2 или 3 или како ќе се договорат со производителите и со откупувачите. Но проблем е што државата не поведува иницијатива за да го направи ова што сега го зборуваме, а мора да го направи. Значи, законски е обврзана, кога има ваков проблем, државата да се појави како регулатор. Јасно. Да се надеваме дека тоа ќе се случи, бидејќи што поскоро тоа подобро, се ближат празници. Во интерес е на многу луѓе, на тутунопроизводителите, тоа да се случи. Ја ве уште еднаш кажувам дека ги охрабрувам луѓето да си застанат подсврсто и да кажат дека тие се главните во процесот на тутунопроизводството и мора да се слушне нивниот глас. Мора да сватат и откупувачите и власта дека за 300 денари колку што чини производствена цена на килограм тутун, не можат и не смеат тутунопроизводителите да го продадат својот род. Продолжуваме на други теми, како дел од вашата работа, како член на повеќе комисии во Македонскиот парламент. Заврши со работа анкетната комисија за скандалот со онкологија, во која и вие учествувавте, но без официјални заклучоци. Некаде во 2 месеца над 50 одржани седници, со над 50 сведоци, експерти, сегашни идни функционери. Анкетната комисија, која беше формирана со голем ентузијазам, заврши без заклучоци. Зошто? И кажете ни
Дали и која е потребата од вакви анкетни комисии, кога нема заклучоци, кога нема ниту политичка одговорност, нити пак се поведува одредена кривична одговорност, доколку се фокусира, се посочи дека одредени виновници има и тие треба да одговараат. Па вака, заклучоци нема, бидејќи власта, односно членовите од мнозинството во оваа анкетна комисија, анкетната комисија брои 13 членови, 7 представници на власта, 6 на опозицијата. Значи власта, нормално мнозинството да има мнозинство во секое работно тело на собранието, така и на оваа анкетна комисија. Зошто не сака да се донесат заклучоци? Затоа што нивните функционери се виновни и дозволиле да се случи на клиниката за онкологија и радиотерапија најголемиот, најмонструозниот скандал во здравството во историјата на Република Македонија. Затоа не сакаат. Од петни жили го бранат главниот виновник, а тоа е министерот Венко Филипче. Не Венко Филипче, неврохирургот, лекарот, човекот, ние не го напаѓаме како опозиција, ниту па имаме намера да пошто-пото да го деградираме неговиот придонеси како лекар и како министер, но фактите кои излегоја од сослужувањето на сведоци, од разгледувањето на обемна документација. Ние работевме деноноќно во анкетната комисија, посебно да истакнам работата на председателката Рашела Мизрахи, која навистина премногу се вложи во ова сето со анкетната комисија да се сработи на ниво кое навистина го заслужува и имаше потреба да се утврди политичка одговорност. Бидејќи тука видовме сведочења на граѓани, на пациенти, дека се случувале монструозни работи. Имаше обвинување дека наместо модерна биолошка терапија на пациентите му се аплицирал физиолошки раствор. Имаше сведочења, за жал некои од тие пациенти додека заглавија во судските лавиринти да се докажуваат, да се судат, госпоѓата Вејзовска од Битола, пациентка на онкологија, почина во текот на судењето. Еве, жалење и сочувство до незиното семејство, но таа обвинуваше дека на онкологија секојдневно била рекетирана и се барало мито, пари за да се даде лек. Не знаеме овде колку лица им се влошило здравјето, не им се подобрила состојбата, колку починале во текот на лекувањето поради тоа што навреме не добивале терапија. Овде се работи за таква монструозност, каде што дел од вработените на клиниката, кога виделе како се однесува раководството на чело со министерот Филипче и тогашниот директор на онкологија Никола Васев, кој еве за волја на вистината и за граѓаните кои досега не слушнале, да кажам како работеле, од документи и од признанието на самиот директор, лекарот Васев, кажа дека тој си дозволил сам да одлучува на клиниката да биде Бог кој ќе живее, кој ќе умира. Кој ќе ја прима терапијата, кој нема да ја приема терапијата. Зошто? Заради недостиг од прописи или за недостиг од финансии? Не, заради непочитувањето на прописите. Овдека ние, членовите на комисијата, од редовите на ВМРО ДПМН, излеговме со заклучоци, предлог заклучоци, во кои со факти кажавме 70 законски регулативи, одредби, повредени во периодот кој го испитувавме. Од 18-та година до 21-та. Односно од моментот кога почнала да се аплицира, да се користи таа модерна биолошка терапија, скапа терапија на клиниката за онкологија. Кога виделе останатите што се случува, дека директорот Васев го суспендирал стручниот колегиум, кој законски, по член 110
и 112 од Законот за здравствена заштита мора да учествува во планирањето на набавката на терапија и во препишувањето на терапијата. Овде директорот Васев го исклучил овој стручен колегиум, другите лекари, го исклучил онколошката комисија за малигни заболувања И се прогласил за Бог. Секако тоа некој му го дозволил. По член 110 од Законот за здравствена заштита, јас бев директор на здравствени институции 2 во градот, и знам, но и сега му излеговме со факти, дека секој директор на јавна здравствена установа на секој 6 месеци мора да доставува извештај за финансискиот дел во работата на клиниката, но и за лекарскиот. Ова воопшто не се правило на клиниката за онкологија. Некој тоа го дозволил. Го дозволил тој што по член 225 од Законот за здравствена заштита е задолжен да врши надзор врз клиниката, а тоа е директно Министерството за здравство на чело со министерот. Во тоа време министер е Венко Филипче. Затоа ние бараме политичка одговорност од Венко Филипче, од како министер тогашен, од директорот Никола Васев како директор на клиниката во тој период, каде што набавувал без дозвола од фондот за здравство, каде што фондот не потврдил дека клиниката има средства за да може да распишува тендери. Тоа го направиле со подпис само двајца, Венко Филипче и Никола Васев. Во договор со, како што еден од главните чинители во сета оваа монструозност, пред неколку пратеници, во кој бев и јас како сведок, во неформален разговор, на пауза, додека беше во тек сведочењето на комисијата, се обрати со зборовите што очекувате од мене јас да кажам кога министерот и премиерот ви се наплатен список на една од најголемите веледрогерии во државата, веледрогеријата Пановски. Јас тоа и го штета што министерот Филипче кога втор пат беше повикан за дополнителни прашања, бидејќи на првото сведочење се изземаше за поголем дел од прашањата, не се сеќавал, не знаел или слично. Кога го побаравме повторно да сведочи, не се појави, јас и јавно го поставив од неколку ТВ емисии на говорницата во собрание прашањето, штета што не е дојден да го прашаме што има да каже околу тоа дека е обвинет во неформален разговор, но сепак обвинет дека е наплатен список на една веледрогерија. Дали е тоа вистина? Ден денеска Венко Филипче никаде не излезе да каже дека да демантира дека не е тоа така. И кога виделе другите вработени дека ваква монструозност се случува, дека Васев сам подпишува, па во некои посебни соби биле носени листите за терапии, па само одредени сестри го правеле тоа, па исклучен като системот за контрола на терапијата и слично. Значи, сите контролни механизми кои треба да регулираат работата на онкологија биле суспендирани со цел да владее некоја анархија за да можат да се крадат пари. Се врз грбот на граѓаните. И тука почнале аптекари, чувари, медицински сестри, сите си нашле, како што велам ја по прилепски, некој свој интерес, некој своје дујчанче, па уценувале, кријале, земале, да додавале терапија, кој како ќе му текне. Тука контрола веќе немало, се изгубила. И затоа дојдовме до оваа ситуација да ни се случи ваков монструозен скандал и што е најтрагично, 6 месеци откако излезе во медиумите, бидејќи повторно, како и за многу работи во државата, медиумите ги изнесуваат ваквите афери, скандали, власта остава да се случуваат. Гледаме дека се уште обвинителството, МВР не се излезени, не ја завршили истрагата, се уште се во предистрага. За никого не е одреден притвор. Директорот Васев, кој е главен осомничен, за се што се случувало и нормално да е одговорен, бидејќи бил директор, се уште таму е дел од раководниот тим на клиниката. Се уште е раководител на одделен дел. Јас и тогаш прашав и сега прашувам, па дали тој како раководител и како авторитет, кој секојдневно е во контакт на работното место со тие вработени кои ја гледале злоупотребата и кои требало да сведочат, дали не може да влие на сведоците? Таму со одлука на влада
Да знаат вашите гледачи и слушатели, додека беше во тек работата на анкетната комисија, со одлука на влада, замислете, колку монструозно, со подпис на премиерот Ковачевски, владата носи некоја уредба, наредба за отпис на расход на кревети или не знам каков материјал, чистење од клиниката за онкологија. Селото гори, бабата се чешла. Ке речите, мислиме дека неважни работи. Не. Тоа е наредба за да се скријаат доказите. Сите тие неупотребени вјавли или шишенца, празни злоупотреби кои кажаа дека се уште се чувале на клиниката, да бидат заташкани работата и да бидат уништени и прекриени доказите. Тоа го прави оваа неодговорна и криминална влада. Каде е клучот, Клучот? на тој скандал, но и можеби на други кои што биле претходно, не биле откриени, а можеби и ќе следат. Каде е клучот? Клучот е во тоа што во оваа држава еднаш за секогаш мора да престане политиката на неказливост. Мора да престане да се штитат криминалци без разлика од чии редови доаѓаат. Мора да се стави ред, или па нема да не биде воопшто како држава. Бидејќи гледате во моментот што се случува. Сето е ова што ни се случува. Ова со убиството на малово девојче и на човеков од Велес, што ни се случи, ова грозоморност што ни се случува, ова што се случува со онкологија, но и еден куп афери, скандали, криминали, корупција, се во држава што се случува бидејќи креатор е власт, со поддршка од судството и со поддршка на дел од моćни бизнис структури кои му одговара ваква поставеност, анархија за да печалат крупни пари на грбот на граѓаните. Па гледате вие кој купува деловни простори од 40 милиони евра, внукот на Али Ахмети, синот на Али Ахмети. Гледате кој купува во центарот на Скопје по багателни цени од 100.000 евра, колку што чини во Прилеп дујчанче од 7 квадрати, а брат му Нартан Груби купува деловен простор во центарот на Скопје од 200 и кусура квадрати за 100.000 евра. Гледате какви скандалозни договори за генерално убави проекти, инфраструктурни, за изградба на автопатишта, да, треба да се градат, но не под овие услови и под овие цени. Не вака како што се направи со случајот со Бехтел Јенка, па проблемите сега излегуваат, гледате и вие како новинари, протестираат жителите на Беровци, на Алинци, на Шелеверци и секаде, бидејќи во овој момент Бехтел Јенка со тој закон што го донесе власта е господар на државата. Може да прави секаде каде што сака и кога сака без да одговара пред никого, без да ги почитува законските регулативи за нормален тек на работите, да извади решение за градба, да извади за било каква ископ на минерали, на суровини и се што се случува во моментов и во реонот на селото Алинци во општина Прилеп, каде што имаме петиција, каде што реагира стручната јавност. И се она што кажав се случува поради политиката на неказнивост, поради замешувањето на власта во судството, корупцијата внатре во судството и користењето, главното, што и председателката на Државната комисија за спречување на корупција Билјана Ивановска го кажа, политичкото влијание во целокупното живење. Ова е неодржливо бидејќи политиката ги смеша прстите секаде. Гледате што се случува, вие доаѓа премиерот на власт, го поставуваат за премиер и по само 2 месеци неговата сопруга купува земјиште по багателни цени од 70 денари по квадрат некаде во Радовиш, во фирма каде што косопственик, односно ортак, е сопругата на директорот на катастар. Зошто баш на катастар? Па затоа што директорот на катастар е одговорен да најде добра локација, по ефтина цена земјиште, каде што потоа со подпис на премиерот ќе земи таа фирма субвенции и ќе гради фотоволтаични централи. Она што сега е вносливо после кризата за енергија во Европа. Гледате секојдневно
што ни се случува, но морам ова да го кажам како целокупен распад систем што власта го дозволи да се случува во државата. Што ни се случува? Со факти. Во владењето на оваа власт ни се случува во притвор и осудени да бидат двајца генерални секретари на владата. Тоа се оние луѓе кои се задолжени за работата на владата, за јавните набавки. Наместо да ги почитуваат законите, тие се тие кои го продуцираат, го стимулираат криминалот и корупцијата. Двајца генерални секретари од тројца. Не знаеме третиот, сега актуелниот како ќе заврши. Имаме на црна листа веќе ставен заменик премиер на влада Анџусев. На црна листа на Соединетите американски држави. Имаме актуелен градоначалник кој се уште е градоначалник од редовите на власта во Струга. И зашто зборуваме сега? Имате извештај од State Департментот, каде што ни вели дека генератор на криминалот и корупцијата во државата е владата. И премиерот ни зборува за некој ветинг. Како ветинг кога најмоćната држава во светот, нашиот стратешки партнер, ти посочува со извештај на највисокото тело, State Департментот, дека ти си корумпиран до коска, дека ти генерираш, продуцираш криминал и корупција. И то решението дека треба да си ода, а не дека тој треба сега да тој што го направил проблемот не може да го реши проблемот. Факт е дека корупцијата и уште нешто. Сето ова е докажано и во најновиот извештај на Европската комисија, каде што морам да потенцирам дека ова година сте најслабо оценети, со најслаба оценка. Ако сите овие факти не ви говорат доволно зошто сето ова ни се случува, тогаш не знам што да кажам, но ја знам дека граѓаните веќе му е преку глава, не можат да го трпат ова, бидејќи она што како јавно мислење го има дека судството, обвинителството се со најниска доверба, помалку од 3%, тоа е недозволиво. Каде што сите амбасадори во државата на мојкни држави ни кажуваат луѓе заглавени сте во корупција. Почнувајќи од евроамбасадорот Гир, па со англискиот амбасадор Лосон, американската амбасадорка, сите, германската, францускиот амбасадор, сите кажуваат дека вака повеќе не може. Американците велат, ви дадовме пола милиарда евра за да извршите реформи во судството, вие сте заглавени во криминал и корупција. Холандскиот амбасадор Ван Коп каже дека ова што се случува со судскиот совет е недозволиво. Две актуелни председателки на судски совет, едната си дава отставка, Билјана Црвенковска, и кажува си давам отставка поради притисок од мојкни политичко бизнис мафијашки групи. И втората, Весна Дамчевска, е сменета насилно незиниот подпредседател кој во незино присуство поставува прашање за доверба и другите како попчина си гласаат за смена на председателската на судски совет. Излегуваат сите амбасадори, критикуваат, сите се најмојкни, ништо не се случува. Караванот, селото гори, бабата се сешла, караванот си врви како велат и затоа сме дојдени до тука. Мора да дојде нова власт, мора да се направи во државата да се почитуваат законите. Ние имаме добри законски решенија. Ние имаме национална стратегија која овој парламентарен состав ја изгласа за спречување на корупцијата и која е добра и е добро оценета од сите амбасади во државата, која изработи Државната комисија за спречување на корупција. Но знаете кај е проблемот? Препораките кои ги дава Државната комисија за спречување на корупција, која за жал оваа власт ги предложила и изгласала членовите и председателката, знаете колку за 2022 година е спроведена на дело? Само 10%. И за какво справување со корупција понатаму продолжуваме? И само ќе ја цитирам Билјана Ивановска, председател на Државна комисија за спречување на корупција, на последната гостување што го имаше, ми остана така и на нејзина реченица во главата и ќе ја цитирам. И Римското царство пропаднало од алчност, а не па Македонија.
Докаде ќе оди алчноста на овие луѓе кои се сега на власт, јас не знам. Ова го кажа Државната комисија за спречување на корупција, нејзината председателка. Па сега ви оценете докаде и како е дојдена работата во државата. Сите овие информации и како да речам формални и неформални се факти заради тоа што и граѓаните знаат. Иселувањето е резултат на сето тоа што го говоревте претходно. Сето тоа е познато, но прашањето до вас како политичар, како пратеник од Прилеп, како човек пред се е како Македонија да се справи со ова зло кое што не доведе до ова дередже. Еден мој близок пријател вели, ние не сме држава, ние сме територија. Кога Македонија ќе стане држава, за да може да застане на своји нозе, за да можат граѓаните да ја чувствуваат како своја татковина, а не да бегаат од неа, заради тоа што сметаат дека овде практично и нема ништо што би им овозможило добар живот, пристоен живот. Македонија беше држава до доаѓањето на оваа шарена револуција и социјалдемократскиот сојуз на власт. Македонија беше, ако се сеќавате, можете податоците секако стојат и не, тоа се факти кои ќе останат запишани. Македонија беше на врвот во Европа, во еден момент број 1 на рангирањето на Doing Business, за водење на бизнис во Европа. Број 1. Македонија предничеше во регионот во донесувањето на странски инвестиции. Среќа што дел ни се случија во тој период и во нашиот град, каде што од опозицијата тогаш бевме обвинувани, не знам, се носеле фирми во кои граѓаните биле експлоатирани, работеле за ниски плати, а гледаме сега дека тие фирми Гентерм, ВИК, Акумплас се носители на извозот, односно на производството и зачувување на економијата во Прилеп. И таквите фирми, како Джонсон Менти, Джонсон Контролс, еден куп кои во тој период беа донесени од владата на ВМРО ДПМН, да отворат тука своји филијали, своји погони, работни, да вработат илјадници граѓани кои екзистираат во овој момент, дека ни е спасија и во економијата и во моментов се носители на економијата во државата. Ние во еден момент, во 2014 година, сме биле на 64-то место по перцепција на корупција на Transparency International. Лани бевме 111, годинава го делиме до 85-тото до 95-тото место. Значи за 40-50 места сме послабо рангирани во периодот додека е на власт Социјалдемократскиот сојуз. Ние сме имале држава, имавме држава. За да имаме повторно држава, но факт е дека и тогаш имаше криминал и корупција. Секогаш ќе има. И во моментов има, и во најголемите демократии, и секаде има. Но мора тоа да биде регулирано. Но мора да биде тоа контролирано. Некаде повеќе, некаде помалце. Ние сме држава во развој и ние секако ги признаваме слабостите кои што се случувале и во тој период. И затоа ВМРО ДПМН е изгубило тогаш довербата од граѓаните. Иако постојат тука дилеми зошто, како и беше направена промената на власта за некои други геополитички прашања, промената на уставното име и слични, но тоа се поголеми политики, треба повеќе време. Но и тогаш велам, имало злоупотреби, имало политичари, функционери кои вршеле злоупотреби, но кои оваа власт дојде на власт со ветување дека нив ќе ги казни. Сега што гледаме, сега е ортак со нив. Сега му ги поништи со закон сите недела. Ги амнестираше. Сите оние за кои велеа дека се криминалци, ги шараа институциите, сега со еден закон пупу не важи и буквално, да се изразам малце вулгарно, ги направија будали граѓаните. Кој гласае, кој дадава поддршката. Јас се веќе прашам, како се чувствува еден нормален, обичен човек кој во тоа време му дошло преку глава од владењето на ВМРО ДПМН и глупостите кои ги правеле дел од политичарите и функционерите во тој период и бил член на таа шарена револуција, како се чувствува сега кога гледа што ни се случува во моментов. Прелажано. Затоа сега апатија кај народот, затоа недоверба во политичарите, бидејќи видоја
дека се прилагани, како што велите вие. Сега ние, како што кажав, новата влада, која со сигурност ќе формира ВМРО ДПМН, бидејќи по сите анкети веќе недостижна предноста пред Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ која имаме како партија во моментов и ние ќе победиме на изборите. Но не е важно сега да се победи, важно е да се врати на државата на вистински колосек. Важно е да профункционира владењето на правото, важно е да профункционираат институциите на системот, важно е секој граѓанин да се чувствува безбеден, важно е секој граѓанин да знае дека ако нешто направил, учел, се едуцирал, дека ќе може да си го најде местото под сонцето и да се вработи без да биде зависен од интервенцијата на било кој политичар или политичка партија, да се цени квалитетот, а не партиската книжка. Тоа ние мораме да го направиме ако сакаме да бидеме вистинска држава и ако сакаме да напредуваме. И ако сакаме да не ни се иселуваат луѓето, бидејќи сега луѓето не се иселуваат, тоа е факт само од екзистенцијални причини. Се иселуваат поради тоа што не владеат институциите на системот. Системот не функционира. Па ние имаме смешни ситуации каде не можеш на лекар да појдеш без интервенција на пријател, на познат или слично. Не можеш дете во градинка да запишеш. Не можеш, не знам, извод од книгата на матични народени да извадиш без пријател. Тоа е недозволиво во една држава. И ние ветуваме како политичка партија дека голем дел од овие работи уште во првата година ќе ставиме акцент и ќе се обидеме да ги решиме. Тука мора да се спроведуваат оние препораки за борба со корупцијата, мора конечно да се стави рез на тие мојчници кои ги користат државните ресурси за полнење на приватните џебови. А сега предлагам да се вратиме во Прилеп, бидејќи вие како прилепчанец, како пратеник кој што учествува, рековме, во работата на многу комисии, прашање до вас, колку сте задоволен како прилепчанец од вашиот придонес во Македонското собрание? Имавте во 2-3 наврати одредени настапи од говорницата со кои што и револтирано реагиравте заради тоа што одредени амандмани кои што беа предложени од група пратеници на ВМРО ДПМН не беа изгласани во собранието. Пред се, кога зборуваме за Прилеп, мислам за реконструкција на старата градска чаршија. Исто така, болно прашање кое што се провлекува, ќе речам, со децении е универзалната спортска сала. Исто така баравте и тука дел интервенција со средства за да може универзалната сала да се користи за спортистите, бидејќи Прилеп за жал остана без функционална спортска сала за да можат и гледачите да присуствуваат на спортските надпревари. Што ќе кажете за овие два предлога кои што беа од ваша страна и зошто власта не сакаше да ги изгласа за? Едноставно е. Власта не сака да даде поддршка на проекти во општини каде што власта има опозицијата, односно ВМРО ДПМН. Но не станува збор за големи средства, станува збор 200.000 евра, чинам дека е реконструкцијата на универзалната сала. Тука е лицемерието на власта. И јас затоа така емотивно реагирам кога знам дека 100% сум во право и настапувам навистина од еден честен аспект во борба за да се донеси што подобри услови, да се донесат, створат во Прилеп. Бидејќи мене секогаш, јас сум прилепчаниц и нормално е да се борам и да се залагам за доброто на Прилеп и прилепчани. Имав амандман заедно со Ане Лашковска, кој беше некаде сума од околу 200.000 евра, 12 милиони денари и нешто, за санација и пуштање повторно во употреба на арената Сонце, односно познатата универзална сала на Тутунски комбинат во Прилеп. Таму има едно решение, бидејќи по преземањето на собственоста на спортската сала, универзална сала, односно ставање под ингеренции на некое акционерско друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор од интерес на Републиката. Така се вика тоа предпријатие. И таму има некој допис, побарале да направат некое вештачење од ИЗИС, од овие за
Да. Проценка на заимателите, Градежен агенцијата, процент. да. И таму има доставено едно записник, решение, каде што се вели по визуелна инспекција, да му објаснам на граѓаните, визуелна е со око. Инспекција се утврдило дека имало проблем во конзолниот пристап, оние што се тераси Столбовите. и столбовите биле небезбедни. И утврдена е сума некоја минорна, се спомнуваат различни суми, но ние поставивме за комплетно санирање и реконструирање со стручни лица кои со проект го направиле тоа, дека се потребни околу 200.000 евра и срочивме амандман владата да обезбеди едни скромни 200.000 евра за да не стои 7 години да се спусти таков објект како универзалната сала и да нема прилеп како најспортски град во државата со шампиони во ракомет, со тука иделе репрезентации играле, вие сте екс ракометарка, знаете што зборувам, рекреативци, кошаркарски, одбојкарски клубови, легенди на спортот од Прилеп, што значат нешто за спортот во државата, се подпишаа на петиција која најчесно градоначалникот Борче Овчевски организираше некој форум за спас на универзалната сала. И стотина луѓе, спортисти, без разлика на политичка припадност, се подпишаа на таа петиција и биле на разговор кај директорот на Агенцијата за спорт и млади Наунче Мојсовски, кој им дал ветување дека салата ќе биде вратена на општината. Па општината да си ја преземи после одговорност околу санирање на тие сите работи што треба да се санираат и Прилеп да добие репрезентативен спортски објект, како што и го личи. Власта не само што ни го одбива амандманот 4 години со Ане Лашковска, туку и не излегува во пресрет на барањето на градоначалникот на Прилеп Јовчевски. Ниту сакаат да ја санираат салата, ниту па дозволуваат на друг да го направи тоа. Зошто го прават тоа, навистина не можам да давам одговор во овој момент. Кои се други механизми за да се притисне за да може ова да биде реалност? Тие се механизмите или сегашниот собственик да издвои средства и да ги отстрани нерегуларностите кои со записник се наведени, или ако не може да ја предаде на општината во владење, во користење, па општината со своји средства да ги санира. Како што е на пример во Битола. Како што е во Битола. И не гледам зашто тука се остава Прилеп како град од 80.000 жители без спортска сала. Од тука мојот револт, кој го изразив и од собраниската говорница. Еве и уште еднаш упатувам апел и до директорот на тоа акционерско друштво за стопанисување со спортски деловни објекти и до директорот на Агенцијата за спорт и млади Мојсовски, како репрезентативец, како спортист, бивш кој знае што значи И играл тука универзалната сала за Прилеп. Дајте луѓе да го решиме проблемов, се работи за ништо пари. Само се работи за политичка волја, ништо друго. Или нека ги одделат средствата што се минорни за државата. Јас затоа настапив емотивна одговорница, годинава го имаме најголемиот, најобемен буџет во државата, 5,5 милиарди евра. Кога СДС беше опозиција, протестираа тој, не знам, 24. кој беше, февруари, не знам каков црн понеделник, како го нарекуваја, каде што се бунеа, зашто тогашната власт носела буџет од 3 милиарди. Овие го дуплираат. А не гледаме дека има нови спортски сали, не гледаме дека има нови болници, не гледаме дека има нови автопати, не гледаме дека има било какви капитални инвестиции, парите се крадат, а сега никој не одговара и сите си чутат. И затоа јас преги го поставив прашањето. Прашувам како се чувствува еден излаган припадник на таа шарена револуција. И ова се повторува за се исто. Ветува и бившиот градоначалник ветуваше реконструкција на, ако е социјалдемократскиот сојуз редовите, на старата чаршија која во многу значи, која тој со своето булеварско решение ја запусти. Тоа го знаат прилепчани, бидејќи навиката на прилепчани да паркираат во близина на старата чаршија и да ја посетуваат, се изгуби со донесувањето и реализацијата на новото булеварско решение. Ко морам да признам како прилепчанец, за око е убаво, но не е функционално. Точно. И сега ние бараме реконструкција на чаршијата, државата да помогне со средства од некаде 64 милиони денари, околу милион евра и нешто, и се одбива и тој амандман. А го ветуваат сите.
Па дајте еднаш да одредиме приоритети. Ако тие работи се приоритети, ако државата се прогласува ненадлежна или неспособна за да обезбеди 200.000 евра, само 200.000 евра за доделување на санација на спортската сала во Прилеп и да се остави сала од 2000 со 2000 посетители капацитет, така да се пусти, тогаш не знам секојдневно како излегуваат на телевизија и ни кажуваат дека се грижат и за спортот, и за младите, и за граѓаните. Се наметнува едно прашање, рековме сте тројца пратеници, кажавте дека амандманите кои што сте ги поднесле се заедно со Ане Лашковска. Колку соработувате со Миле Талевски, кој што е пратеник од СДСМ, и дали политичката опција ви прави пречка при, еве да речем, справувањето со одредени проблеми или изнаоѓањето решенија кога се однесува за Прилеп? Комуницирате ли заедно? Ние комуницираме како граѓани од Прилеп, но политичка соработка не можеме да имаме, бидејќи во многу наврати господинот Талевски, иако бил поканет, еве, ќе спомнам сега на протестот на пензионерите. Најголемиот отпор, протест, незадоволство, да го наречам било како, на пензионерите во Македонија произлегува од граѓанското иницијативниот одбор од Прилеп. И трае со месеци, од летото па уште трае. На последниот протест пред собрание видов најмногу прилепчани. Господинот Талевски, јако уредно поканет од иницијативниот одбор, таму морам да кажам, да исклучам, нема политика. Видов луѓе аполитични, членови на друга партија, без разлика. Таму ги изнесува маката, ги изнесуваат ниските пензии, бидејќи со 11-12 денари не се живее. Јасно ние на сите. И тие си бараат сега повисока пензија, што е легитимно. Талевски не излезе таму. На протестите на тутунарите лани исто така не излезе. Ние овие амандмани ги дали можете во корелација заедничка да поднесувате? Има ли таква можност? Па, искрено не се случило до сега да бидат подпишани на ист амандман и членови на власта и членови на опозициите. Мислам дека не би го ни оставиле да... Дури ни за доброто на заедницата од каде се случило, имаше многу амандмани и закони кои се добри и кои, еве, ќе го спомнам сега, мојот предлог закон, кој во соработка со Асоциацијата за цистична фиброза, кој како, еве, човек од здравството, имам и познаници со луѓе кои имаат во семејствата болни од оваа болест, сум во постојана комуникација и контакт и му излегов во пресрет на нивните барања да предложам две законски решенија. Тоа беше за ослободување од патни трошоци, патни такси и патарина, бидејќи често патуваат низ државата и до Скопје, до клиниките, да бидат барем тие ослободени од тие средства и за продолжување на партиципацијата која ја земаат за лекување и после 26-та година. И што се случи? Го одбијае мојот предлог закон, ама идентичен предложија некои нивни пратеници, па за да помине као демек лицемерна еве предлог е на власт. Значи до тука оди тоа лицемерие, удварање пред политичка поделеност и политиканство. За жал. За кој да се удвараат пред граѓаните, кој го предложил или како го предложил. Јас на последната комисија за финансирање и буџет, може би го гледавте мојот настап, каде што излегов и барав како подписник, подносител на амандман, каде што барав некои 20 милиони денари, 325.000 евра, што исто така е многу мала сума, за дополнување на болничкото одделение со нови 70 легла на клиниката за онкологија. Барем како пратеници да му се одолжиме некако, да упатиме некоја порака, извинување кон болните лица на онкологија, кои се болни од малигни болести, од канцер, што му се нанесе ова монструозен скандал, оваа неправда во изминатиот период, барем некој од нив, како што кажав,
на таа клиника ги живеат можеби последните денови од својот живот. Барем да ги подобриме условите со некои никакви 325.000 евра. И во наплив на емоции му кажав дека нема потреба еве да стои Петар Ристевски дека го поднесува, ни ВМРО да ПМН, ни СДС, комисијски постои таква можност. Сите да се подпишат, комисијата го носи амандманот, да се обезбедат тие 325.000 евра за реновирање на клиниката. За жал, власта не го прифати и тоа не помине. Така да, некогаш дури се случуваат и некои нечовечки постапки во зачувањето на своите политики, кои некој ги замислил да ги тере. И за жал... Ова е одговор на вашето прашање дали постои соработка. Дури во вакви радикално честни намери не гледаат некогаш да излезат во пресред. Јас сметам дека сме при крај со разговорот, ќе оставиме простор повторно да се сретнеме, ова значи дека ова интервју можеби ќе биде последно за оваа година, но нема да биде последно во ова студио пред почетокот на изборите. Она што би сакала да ве запрашаме, бидејќи остануваат уште 10 дена до крајот на годинава, е пошто ќе ја паметите оваа година и на политички и на приватен план, и кои се вашите очекувања од наредната, и воедно тука едно прашање поврзано со нова година, каде за нова година прилепчани сега веќе се прашуваат? Па ќе видиме, уште не сум размислувал секако во тука во државата, не сум замислувал за надвор, можеби во Прилеп некаде или дома, но како би ја оценил оваа година? Како може да се оцени година кога сите резултати, релевантни рангирања од домашни и од странски релевантни институции, како што ви кажав, Европската комисија, Transparency International за корупција, сите амбасади, оценка на работата на судство, на обвинителство, каде што ти кажуваат дека не функционира правосуден систем, не функционира институции на системот. Каде што ви кажав, председателка на Државна комисија за спречување на корупција, кои сами си ја избрале овие од власта, му кажува до каде ќе оди вашата алчност, каде што ни се случи грозоморен скандал, најголем во историјата на македонското здравство, ни се случи едно грозоморно убиство кое не потресе сите како народ, како нација, на едно мало девојче од 14 години и еден некој невин човек во Велес, каде што гледате дозволила полицијата, власта да му сукраде возилото и да се вози 3, 4, 5 дена низ државата по Скопје и со него да се изврши некое грозоморно убиство, да се поддржуваат луѓе како тие што се обвинети за убиството на малата Вања, да се поддржуваат од разни политички, партиски, полициски структури за такви нелуѓе или полусвет, како што ги нарекуваат, да бидат креатори на јавно мислење и секојдневно да ни држат емисии, подкасти, да бидат креатори на јавното мислење, тоа власта, кажа и амбасадорката на Соединените Американски држави, тоа не сме да си го дозволи уште еднаш. Тоа морало да реагира. Мора да се регулираат таквите работи. Мора да престане говорот на омраза во оваа држава. Мора да престане практикувањето, продуцирањето, генерирањето на криминал, корупција од власта во оваа држава. Мора да има политика на казни. Дали има нешто позитивно 2020? Па искрено да ви кажам што позитивно е, да се надобрзам, само да надополнам. Протестираа пензионери, протестира јавна администрација, протестира здравство. Сега гледаме дека од контрола на летање. Нема кој не протестира, нема учебници во образованието. Протестира наставниците за повисоки плати. Сега од Соединетите Американски држави Сабајлеве читав најнов извештај и порака, вика треба да ги средите областите на судството, образованието и здравството. Значи секаде порази. Најдобро во оваа година е што има уште 10 дена до крајот на оваа година, јас така би оценил, бидејќи оваа година е поразителна за државата и вакво нешто, како оваа власт да не ни се повтори, и упатувам апел на граѓаните да го стават прстот на умот
да не дозволат повторно да бидат прелажани, бидејќи народот добро знае и знае доцели. Бидејќи сега одговорноста е во нивни раце, на кого ќе ја дадат довербата, бидејќи еднаш за секогаш Македонија мора да тргне во добра насока, мора да се пресмета секој со криминалците, со непочитувачите на редот на законите во своите редови, да не дозволи такви лица да бидат вршители на важни функции, да се постават честни, стручни кадри, да се тргне политиката од секаде, тоа политичко влијание, да се остави на стручните да додека ги има, да работат, додека ги има, се намалува да, бројот. во право сте, се намалува бројот на лекари, бројот на не знам во IT секторот и секаде оние образовани лица кои се способни, кои не чекаат од Јанко Петко Станко кој дошол на неколку години во политика па да зависи нивниот живот. Можат, се чувствуваат способни и се излегуваат на пазарот без разлика дали во државата, ќе одат во приватни компании или во странство, способни се чувствуваат мојкни, сигурни и го продаваат своето знаење, својот труд за пристојна, достојна цена, за да можат да живеат во нормално општество, кое секако во моментов во Македонија не е. Ви благодарам за искреноста, за разговорот. Се надевам дека начнавме дел од одговорите кои што ги баравме од вас, но рековме оставаме простор за повторно гостување, бидејќи во секој случај избори се ближат, ќе има теми за разговор и 10 дена останува до крајот на годината. Ви благодарам и на вас на поканата, секогаш со радост и чест и задоволство ми е ја прифаќам вашата покана, така ќе биде и понатаму и ја користам оваа прилика на вашите слушатели, гледачи да им ги честитам новогодишните празници, да им честитат празникот кој помина патронот на градот Свети Никола, да му посакам многу среќа, здравје, берекет во нивните семејства и в година со нова власт, дај Боже, здрави, живи, посреќни, повесели, но секако и поуспешни и конечно заедно да ставиме ред во државата како би можеле ние, но и нашите потомци да имаат прилика да живеат во едно нормална држава, во едно нормално општество. Време е да направиме нешто сами за себе си. Ако ние сами не го направиме тоа, никој нема да дојде од страна да ни направи подобра држава. Во право сте. Благодарам. Ви благодарам и на вас.